почитувани граѓани, почитувана јавност, почитувани медиуми. Најнапред, дозволете ми да ви се заблагодарам за тоа што сте тука денес и што ми дадовте можност да одговорам лично и во живо на лагите на ВМРО-ДПМНЕ. Увидовме во изминатиот период дека имаат капацитет само за лаги и замајување. И толку. За водење на држава никако да покажат капацитет. Денес стојам пред вас на оваа пресконференција затоа што најавија серијал за мене и за моето трошење. Жалам што мојот 2-годишен мандат ВМРО-ДПМНЕ се обидува да го изволка само со лаги. Еве ја вистината. Дел од трошоците кои ги презентираа се однесуваа на нужноста да обезбедам основни услови за мое нормално функционирање на службено патување после лет на кој авиокомпанијата ми го изгуби багажот. И да, купив нови куфери од собствена сметка и основни средства за службено патување за да можам да патувам и учествувам на состаноците во момент кога останав без багаж при патувањето во Лондон. Останатиот дел е тешка манипулација и целосна невистина. Ама бидејќи се мајстори за изнесување лаги, сакам да го повикам пратеникот и колега Левков да дојде со копија од мојата службена картица на кој сака медиум да одбери простор и време и ке чешламе заедно трошок по трошок. Нека одбере тој и време и медиум. Јас стојам на располагање. Ако има криминал во моето работење, нека повелат да ми го симнат имунитетот, бидејќи имаат можности за тоа, и ке се појавам пред кој сакаат судија. Ако се утврди неправилност, грешката ќе ја признам и парите веднаш ќе бидат рефундирани. Ако не, ВМРО фалсификаторска ќе добие тужба и уште еднаш ќе биде потврдена како дезинформатор и манипулатор на македонскиот народ. Јас сум жена, политичар и човек кој мрази лаги, затоа секогаш реагирам веднаш и со вистината. Ова што го прават е навистина одвратно, меѓутоа јас нема да паднам на нивното ниво. Тие нека проложат со лаги, јас ќе проложам и со вистини. Знам дека многу ги боли што не најдоа начин да ме оцрнат. Знам дека не им се допадна извештајот од Државен завод за ревизија за моето работење. Знам дека не им се допадна што никој не може да го надмине трошењето на нивната омилена Бети. Па незините две другарки со денови гуглале места ни светот и фалсификувале сметки. Дали ова е страв од тоа што предметот за нивната омилена министерка уште не е затворен, па ги фатило паника пред некој ден, кога добиле барање од ОЈО во Министерството за култура и туризам поново, да ги предадат извештаите од незините три службени картички. Дали им е страв дека таму ќе се види вистинскиот шопинг од 30.000 евра еднократно? Да сумирам, сите трошења за мои лични потреби биле реализирани исклучиво од мојата лична и приватна сметка. А сите трошења кои што беа нужни за службено патување се реализирани од службена картичка исклучиво согласно актуелните правилници и норми. Ви благодарам.